15 години се боревме против режим, се боревме токму против тоа што го кажував на тоа излагање, извадено е од контекст, изјавата не, мислата на изјавата не била така, него се мислеше по прашање на еден граѓанин од Шуторизари каде би можел да извади членска карта, му кажа, и му кажам на граѓаните дека со таа членска карта повеќе нема да можат да, да ја користат, и така по на ниско ниво го кажував тоа за да, зашто имавме и граѓани со пониско образование за да ме разберат подобро, и му кажав на поенти каде што порано се користела за си и се што членска карта. Сакав со тоа да им дадам до знаење не само да бидат членови во Социјалдемократскиот сојуз заради некакви бенефити, него тоа треба да им биде како афилијација, да бидеш член на Социјалдемократскиот сојуз, треба да го осетиш тоа во срце. И токму на тоа им укажав, но изјавата беше извадена од контекст и се случи тоа што се случи по медиумите. И доколку некого повредив со мојата изјава, човечки е да се извиниш, и еве ја јавно се извинувам до сите тие што беа повредени, до сите граѓани на Република Македонија, членови на Социјалдемократскиот сојуз и други кои во тој момент кога ја видоа таа изјава осетија било што што ги повредува. Така. Велите дека вие токму е извадена вашата изјава од контекст, дека мислете спротивно на тоа кој што го правеше актуелната власт во изминатиот период. Што имате вие да кажете? Дали ако во иднина се случи некој да побара некаква, ајде, има некој прекршок, сообраќаен прекршок и дојде кај вас како Курто Дудуш со членска книжка и да ви каже јас сакам да ми се скине оваа казна затоа што сум член на СДСМ. Вие како би реагирале? Секако дека би реагирал нормално, дека не може со членска карта казни да се кинат или не може со членска карта на лекар да се оди, би сакал овде тоа да го демантирам јавно. Членската карта служи да се биде член на одредена политичка партија, каде што мисли дека идеологијата му е близка до таа политичка партија. Така да, се друго за што би сега кажал дека членската карта би служела е иронија, и така да немам што повеќе да додадам во тој дел. Сакам друго нешто да упатам апел до медиумите, дека времето на Амдивајрам заврши, и би сакал да ги замолам сите медиуми во Република Македонија ромското прашање да го сватат сериозно, и ромите немаат повеќе време да се бават со циркус и циркуска политика. Би сакал исто така како ние што ќе се залагаме во наредниот период, и медиумите да го земат тоа прашање сериозно.